Започнаа подготовките на Брегалница за пролетната полусезона од Втората фудбалска лига Исток. Денес стартоваме со подготовки. Примарно ќе се задржиме, нели, во Штип во овој период, па имаме план да одиме, нели, во Охрид имаме закажено 10-дневни подготовки. Во првиот дел од подготовките ќе, овој, обрнеме внимание на повеќе на физичка, овој, спрема, додека вториот дел ќе ни бидат, овој, техничко-тактички, овој, варијанти, утакмици повеќе да се уигра екипата. Според Штериовски, сѐ уште е во игра втората позиција во првенството, кон која целат штипјани. Уште кога дојдов, нели, зацртано ни беше тоа второ место. Мислам дека реално имаме шанси да го постигнеме тој успех. И еве со неколку, нели, појачувања. Засега имаме земено на овој голманско место Пашовски. Во преговори сме со уште два, три, тројца играчи. Според Штериовски, со пополнување на две до три клучни позиции на теренот, Брегалница може без никаков проблем да се врати во игра за високата втора позиција, која овозможува бараш за пласман во Првата фудбалска лига, од која Брегалница испадна пред две сезони, а минатата сезона несреќно не успеа да се пласира назад, иако беше на чекор од тоа.